Фудбалски натпревар е завршниот дел од проектот на СВР Штип што го реализираше Одсекот за превенција. Целта на овој проект е да ги промовира здравите навики и спортот како начин да се оттргнат младите од пороците и да ја продлабочи соработката меѓу младите и полицијата. Да знаат дека цигарите се штетни по нивното здравје, да не ги употребуваат, а исто така ги направивме друга проектна активност, тоа со спортски игри во фудбал, со кои сакаме ние како полиција да се дружиме со децата, бидејќи ние сме сервис на граѓаните и сакаме да бидеме блиски до посебно до младата популација, да не осеќаат како нивни пријатели, а не како нивни непријатели и сите проблеми кои ги имаат од пороците на денешнината да ги пријават кај нас во полиција да можеме заеднички да ги решаваме. Проектот се реализираше со учество на самите ученици, така наречени врснички едукатори. Борче Манев од Средното медицинско училиште е врснички едукатор кој заштетните последици од пушењето на цигари ги едуцираше неговите врсници, но и помладите ученици. Во овој проект јас играв улога на врснички едукатор и ги едуцирав моите сокласници и врсници дека никотинот делува штетно на нашиот организам и дека не треба да го конзумирам. Поминавме низ сите школи во регионот, средните и основните училишта. Имавме проект кој требаше да го презентираме. Во проектот се одржаше повеќе слайдови. Реализацијата на проектот доаѓа како неминовност по истражувањата на терен и анкетирањето на учениците во училиштата, кои покажале дека возрастната граница се спушта надолу. Првата цигара повеќето од нив ја запалиле во седмо одделение, а има и такви кои тоа го направиле порано. Старосната граница на децата кои започнале да употребуваат цигари се намалува, зашиваме веќе деца од седмо одделение кои се активни пушачи. Оние семејства кај што имаме дисфункционално семејство, тука веќе имаме ученици кои во пето и шесто одделение се имаат изјаснето дека консумираат цигари. Проектот превенција од никотиноманија речиси една година се реализираше во сите основни и средни училишта на истокот во општините во надлежност на СВР Штип. Дел од проектот беа околу 15.000 ученици кои беа опфатени во проектните активности на самиот проект. Според податоците од Светска здравствена организација, дури 41% од тенеџерите до својата 16-та година консумирале барам една цигара, а секој 10-ти зависник од никотин на 30 години починал од болест предизвикана од пушење.